umetnici да најбам можат да изразат со бојата, пошто уметниците нели сегогаш само најслободно се изразуваат. Само децата и уметниците може да го сменат светот на реалноста. А за мене слободата значи се она што можам да го кажам слободно, да се изразам слободно на платно и да им го преноцам на нели на сите оние кои што сака да го разберат. Па се неги го фактот дека во 87 уметникот се запалил во Виена во имено уметноста, јас мислам дека уметникот буквално треба се да жртвува за да искаже слободата, за да го искаже својот збор и да искаже моќта на слободата. Бидејќи многу е битно да действуваме нели преку своите интенции за да создадеме креативност, меѓутоа таа креативност треба многу да е исцрпителна, компактна и да им покаже нешто нели на сите оние кои што сакаат да го разберат и уметничкото дело и слободата воедно. Така да мислам дека колегиве треба буквално се да дадат од себе за да допринесат нешто, за да се случи нешто и да се смени нешто. Така јас го разбирам нели како и настанот на кој што сум денеска. Мислам дека уметниците се навистина затворени пред се во стегите на политиката, каде што узите се имаат многу голем замав. И мислам дека веќе и замре он уметнички дух, каде што ние бевме авангарда. Авангардата скоро и да нема и да не постои. Јас, откако заврши факултет за ликовни уметности, веќе нема авангарда во Македонија. Така да мислам им препрачам на сите колеги по-храбро, бидејќи нели како што викаат американците, sharing is caring. Така, ако ние се споделуваме чувства, емоции, нема да се грижиме и нема ни да пренесуваме. Мојата порака за караванот на слободата е само да продолжите понатаму, значи само да се движите кон скалата на позитивноста и да плените да зрачите с убава и позитивна енергија. Толку сум исполнета и толку ми е драго што присуствувам на овој инвент и мислам дека баш сум срекна и сакам да бидат сите срекни и меѓутоа секогаш да разберат пораката на караванот, не да бидне само како забава.